15! Мамо, слушај ме, слушај ме. Не можам јас цела Македонија да ја запослам. Ме разбираш ли? Братучеите ги запосли сите. Е, така. Тетин го премести ваму, нели, на поубаво. Е, така. Е, не можам и комшиите, морам, колку души се? Осум. Ај, ќе видам, може и ќе може. Само ти не обеќавај ништо и молим те, не ми врши вакви притисоци се, секој ден ми се јавујте, мајка му стара, до некаде телефонот не ми го знаете сега. Ај, молим те. Ајде, поздрав на сите таму. Чао. Тоа ти е власт, авторитети. Нема, ако ти не помогнеш, нема кој друг да помогне. Ајде, гледај, што ти е козметика, а? Педикир. Е, кога ќе ми текне, колку има разлика кога си на власт и кога не си на власт. Или кога викат позиција и опозиција. Тоа, о, знаеш колку е тешко? Потешко е од ноа, о, тешкото. Опозиција. Нокти пуштаме 4 години вакви орловски и по раци и по нози, за да може да се догребиме до позиција. После па уште 4 години ги растиш за да фаниш позиција, од твојата позиција, ти текнуе? И еве сега, види, чим фанаме убава позиција, одма педикирче, мазно, лижни бе, лижни, види. Види пета, види, кај си видел ваква пета ти? Кај си видел? Па 3 кила кашкавал извадиме, бе, знаеш ли, бе? Да го продаде, имаше пари да се напада, бе. А. Не, други се тие. Има едни, тука што му е тоа жртва на уште, останато од што се пикат, што се увлекувале цел живот. Хајде да не кажувам каде. Е, тоа не се мие. И да се измие, џабе ти е, остануе мирисот, он ќе го осеќа цел живот, разбираш ли? Тука козметика не помага, братка. Пак мама. Кажи, маме. 11. Добро, добро, добро. К15!